Добро вечер, вие гледате Анализа. Добро вечер и за моите гости. Двајца новинари, всушност еден сегашен, еден поранешен и поранешен пратеник, Сафет Бишевец, Зоран Иванов новинар и Петар Арсовски, политички аналитичар и пиар експерт. Добро вечер, ви благодарам што сте гости. Веќе во најавата е јасно. Говориме за американскиот тим, така наречен тим за санкции во борба против корупцијата, откако американската амбасадорка Ангела Агелер веќе најави дека тука има во држава тим за кој никој ништо не знае досега. И министерот за надворешни работи Бујар Османи кажа дека всушност тие лично го повикале тој тим. Тоа е нивна иницијатива. И од тука и заслугите се на власта на Македонија, на владата, а не на американската влада, односно на амбасадорката, амбасадата, генерално, американска. Верувате ли во тоа? Гледате во мене, па малко е да се верува дека ние сме ги викнали американците. Мислам, американците си дошле по своје наоѓање, оваа земја на НАТО, то не во корупција, се викаат после две децении, буквално, и дајде да видиме што може да спасиме, да не го брукаме имиджот и на НАТО, не и на организацијата. Сега малку сериозно зборувам, малку се шегувам. Мене живо ми интересира, не е ни битно кој ги викнал и дали сами дошли. Сепак мислам дека сами дошли. А тоа е и американска доктрина. Викнете не, ќе дојдеме, нели? Сугерирале да бидат викнати, ако ние сме ги викнали. Тоа е исто како во Европска унија. Сакаш да се зачлениш, пишете писмо дека сакате, па ние ќе почнеме нешто, некоја процедура. Така што тоа се методите. Добро, но пораката на Бујар Османи е сосема поинаква, друга. Во позадина вели дека е неспособна и некомпетентна оваа влада, на која всушност и тој самиот и припаѓа, и заради тоа е потребна американска помош. Така го изјавил, не сум ја фатил таа изјава. Така се толкува. Ако барате помош, значи самите не можете да се борите. Може и тоа субјективно, кога ќе речеме така се толкува, но се едно, не сум го чул, може да толкуваме вака и онака, секој различно. Ако го прашате министерот за надворешни, тој ќе каже што сакал да каже, а не така, веројатно, претпоставувам. Мислам дека е побитно за мене, барем прашањето, и како граѓанин, и како проследуваш на овие со децени актуелни наши внатрешни македонски политички и секакви други социолошки избиднувања, дали американците дојдоа со детектори или дојдоа со готови папки? Тоа мислам дека е за мене барем најинтересниот момент и најљубопитното што сакам да го знам како граѓанин на Македонија. Добро е ако дошле со папки, таа процедура брзо да иде. Прашањето се колку па нашите органи и институции кои се надлежни тоа. Дали воопшто имаат папки нашите институции? Не, не зборувам за папки на нашите, зборувам за американските папки. Ако дошле со папки, тоа е добар знак. Ако дошле со детектори, се плашам дека процесот ќе трае и дека ќе се говорите, но прашувам дали нашите воопшто имаат папки. Со оглед на тоа што немало до сега борба против корупција, очигледно дека и да имаат некоја папка е скриена во фиока длабоко. Ива, да, и ако судиме по тоа што едни со други се обвинуваат, а институциите инертни се врз основа на тоа ништо не преземаат, вие сте украли, не знам, 300.000 евра од тој тендер, а под опрен глас или не знам како, ниту партијата пријавува некаде, ниту па институциите на тоа реагираат да ги повикаат, да земат изјавата, подпишете ова што го кажале, ајде да покренеме процедура, нели? Ние не сме сведоци на такви работи, и се седува на партиски памфлети. Добро. Петар Арсовски, изненадани ли сте со американскиот тим? Долго време ја следите на дворешната политика, на трешната. Еднакво. Не е голема тајна дека американската администрација смета дека корупцијата е еден од најглавните проблеми кои го спречува не само Македонија, туку и целиот регион во да ги достигне стандардите необходни за евроинтеграција. Агелер, да ја цитираме, вели катастрофа, станува збор за катастрофа кога е корупцијата во прашање. Тоа не е голема тајна. Да. Не е ни голема тајна дека корупцијата станува ендемски вид на Балканот. Еден таков системски проблем кои ги спречува не само, не зборуваме само за политичка корупција тука, туку зборуваме за нормално функционирање на државата. Вие појаволите не можете карта за паркинг да извадите во моментот без да се јавите на неколку. Не можете детето да го однесете во итна на итен доктор во emergency room без да се јавите, ниту пак некој се обидува тоа да го направи. Но
Имајте го тоа предвид, дека тоа не е големо изненадување, иако може би конкретниот чекор е малку по да ја цитирам Агелер, агресивен од што сме ние навикнати. Сигурен сум дека во текот на емисијата ќе имаме можност да разговараме понашироко за тоа. Ние мора да расчистиме на почеток кој е мандатот, особено имајте ги предвид овие реакции по незината најава кои се појавиа не само од Министерството за надворешни работи, се наредија сите политички партии, едва и чекале. Аплодираат на изјавата на Агелер. Како да ние едва и сме го чекале сигналот од Вашингтон и оваа екипа да ние, за ние да сватиме дека всушност и ние сме биле за борба против корупција. А важен е мандатот. Дали е мандатот по Магнински законот, односно дали екипата на од Соединетите Американски Држави е дојдена за да направи увид за кого тие да стават на својата собствена црна листа, како како коруптивни политичари бивши сегашни и идни, или е дојдена на покана на македонските власти да се бави со внатрешниот проблем на корупцијата во Македонија. Бидејќи тоа што го зборува Бујар е едно, а изјавата која слушнавме официјално на твитерот на амбасадата на Соединетите на Американски Држави е друга, таа наговестува дека се тие дојдени за да проверат за собствени потреби кои политичари се корумпирани за собствени потреби, минати и сегашни, да ги стават на собствената црна листа. Бидејќи едното е внатрешна надворешна политика на Соединетите Американски Држави, а второто е некаква меѓународна правна помош, можеби врзана со НАТО, за која е потребна посериозна покана од Македонија. Вие потребно е вие да поканите странски истражители за да дојдат дома кај вас. Разбира, не доаѓа, станува збор за инвазија. Така е. Да. Значи мора да го расчистиме мандатот. А овој политички фолклор дека како печурки после дожд сите се појавија да кажат дека и двај чекале да дојдат, сите ги делиме истите вредности, сите всушност сме сакале да се бориме против корупција, тоа е фолклор кој ќе се расплитува откако оваа екипа за која зборуваме ќе почне да работи. Добро, што ги спречуваше Ковачевски, Бујар Османи, Славица Грковска, имаме како вице-премиерка за добро владење, до сега да се борат против корупцијата? И зошто дури сега доаѓа таа американска помош? А не дојде со почеток на нивниот мандат, например? Или дури сега станаа свесни дека се немочни? Па не, тие практично од денеска се поголеми американци и од американците. Поголеми борци за против корупцијата од, да речеме, европските и американските институции. Она што тие денеска го демонстрира не е ништо друго, туку некакво, ај сега да фигуративно ќе кажем, растрчување на гловците во моментот кога доаја кога тоне бродот. Кога тоне бродот. Растрчување или бегање? Апсолутно. И оттаму мислам дека и однесувањето на министерот за надворешни Османи не е ништо друго, и неговата изјава не е ништо друго, туку намалување на штетата која е очигледно ќе се случува по пред се по актуелната владеашка гарнитура како најодговорна за некаквиот системски одговор во таа борба против корупцијата. Ние, за жал, немаме систем за борба против корупцијата, туку имаме некаков антисистем во кој корупцијата е звиждачката сила. Ако нешто покажа во овие 5-6 години од новата власт, со тоа не сакам да ја амнистирам Груевски и фамилијата, тие се во основата, во темелот практично на таа корупција. Но суштински и Зоран Заев особено, а Димитар Ковачевски нагласено, не се ништо друго, туку играчи на тој антисистем, играчи во кој корупцијата е елементарниот начин на функционирање на оваа владеачка гарнитура, во која едноставно владее паролата «Снајди се», «Укради од заедничкото азно», за да можеш утре дента да си ја купиш слободата во некој судски процес, како што практично се покажа дека е можно во оваа држава, примерот со Сашо Мијалков е најдобриот. Сакам да кажам, огромна шанса е потегот на Соединетите Американски Држави. Огромна шанса за кого? За обштеството, за државата. За да почне да ги гради институциите од самиот почеток, од темелот. Ние немаме институции во државата. Прашање е дали имаме и држава во она, во смисла на организиран систем кој се грижи за подобрување на условите и животот на сопствените граѓани. Ние имаме држава во која едноставно власта
работи на личното богатење и крадење на, на овој народ. Добро, огромна шанса, Зоран Иванов, вели Сафет Бишевец, но за обштеството. Дали ова шанса за македонските политичари? Што очекувате тие дека ќе сторат? Гледате ли можност за отпор или бегство евентуално на некој? Треба видиме и да поразговарам малку и за генезата на ова што не случува на, на, на полето на корупција, на терминот корупција, на, на, на појавата корупција. Но мислам дека добро е вечерва и во ова студио малку да оделиме оно што е партиско-политичко-кампањски од аналитичкото. Јас ќе се обидам да се задржам на, на тој дел. Јас како ги гледам работите од тој аналитички, растоварен од било какви политички, не знам, амбиции или партиски припадности. Сакам да детектирам дека моје мислење е, убеден сум во тоа, низ овие 30 години, дека главни генератори на корупцијата во Македонија, иначе се согласувам, немаме институции и немаме држава, и државата институција, или тие се атрофирани, корумпирани и така натам. Но главниот генератор за тоа, може ке ме демонтираат, теоријата повеќе, нели, праксата, Предрак ке објасни може постручно, Петар, но факт е дека изворот на, на сите коруптивни елементи се политичките партии, врвовите на политичките партии, нормално кога се на власт, генерално зборувам, значи, за сите. И мислам дека тука е изворот на, на појавата на корупцијата, бидејќи кога ќе дојдат на власт, тие едноставно прво не си ги контролират своите, своите кадри што ги поставиле на позиции каде што има државни пари. Каде што има државни пари, таму има корупција. Ако државата е приватна, ако не знам, државните институции се приватни, ке нема корупција. Ке си се грижат, нели, како за свој компанији. За јавните добра, со јавните пари, таму се јавни функционери, припадници на политички партии, нели, носители на, располагаат со буџети поголеми и помали, дали се министерски буџети, дали се буџети на јавни предпријатија, на државни агенции, на разни комисии и така натаму. Значи, таа е хиерархија. Ние не доживеевме, уште ретко се случува, инако за волја на вистината, само малку да, да опонирам на дел за овие 5 години, ние видовме судски случаи, некои се уште се водат, некои заглавија по затвори од високи државни функционери во овој период. Можда е тоа малку, можда е недоволно, можда е Никулец, но е некој, некој сигнал. Сигурно дека ова американци веќе помогнат да се забрза тие процеси, дали со епилог или, или само помош, иако мислам дека нам ништо не ни помага, ако некој од нашите се најде на црна листа, што имаме ние граѓаните од тоа обштеството? Имаме. Имаат американците. Може не сакаат такви луѓе да ги гледаат и да им бидат или се дистанцират од нив како политика. Но сакам да... Како што да, имаме? Да завршам тезата... За Зоран Иванов. Имаме да бидат казнети. Сакам да кажам за корупцијата, за политичките партии. Политичките партии не си водат сметка за своите кадри. Затоа што кога тие прават корупција на, во јавните институции, кога расправлага со државни пари, ние не видовме дека некој е сменет поради тој тип на работа. Затоа што тендерот му пропаднал, затоа што зел мито, корупција и така натаму. Во западните, значи нема демократија во партиите, молчат самите партии на... Значи, од авион се гледа дека некои нивни кадри со државните пари располагат како со приватни джебови. Се збогатуваат за 4 години, обезведуваат дури за внуците капитал и така натаму, развиват, соработуваат со бизниси, има еден се јавува на тендер, зошто другите не се јавуваат, затоа што знаат дека нема да добија, точно се знае дека ива незината фирма ќе работи во овој период додека сум. Но тоа е организирана шема, видовме со ВМРО, тие дело тие пари се враќаат во партијата. Јас не знам каде се враќаат тие пари, но знам дека нема контрола на политичките партии на своите кадри и додека нема демократија во партијата. Веројатно на политички, тоа им одговара, значи, на партиите. Заради тоа што тие црни пари влегуваат директно во партиите. На партиите може им одговара, ама не одговара на државата и општеството, и во крајна линија не одговара на партиите, бидејќи власта милува, корупцијата урива. Кај да е, сите држави се распаднаа на времето, Турција, па воен удар, па Грција, нели, од корупција. Сите се распаѓаат. Треба ние, не знам, Славјанка да прогласи пуч, државен удар, за да се спасиме од корупција некој период. Не оди таа работа. Значи, шо ми е целта и поентата на, на оваа моја дискусија околу политичките партии? Мислам дека во западните демократии
кога некој кадар од политичките партии која е ставен на јавна функција по основ на добивање на власт, тоа е под контрола прво на самата, тоа е под контрола на институциите, се разбира, но е контрола и на својата партија, бидејќи не сака да ја брукаат својата партија, утре пак има избори, со такви кадри не сака да, да располага. Кај нас е тоа легитимно. Молки е за секој функционер. И тоа е проблем. Како ќе рече газдата на партијата, сите молчат, нели? И ник може би ги манипулират и така натам. И мојата теза е, додека не се демократизираат политичките партии, ќе немаме демократија. Како да се демократизираат, знаете ли? Ќе немаме одговорност. Добро, но имате ли решение? Па решение има. Решение има граѓаните на избори да водат сметка, да казнуваат брзо. Брзо да казнуваат и институции. Брзо не може да казнуваат. Секој 4 години има парламентарни избори. Кога ние велиме и се залагаме одредена група луѓе кои вака настапуваме, дека инструментите на граѓаните не се само изборите. И вие тоа добро го знаете во демократијата, не се само изборите. Сакам да кажам, нужни ни се Брисел и Вашингтон, нели? Некои опонираат на тоа, дај сами да направим. 30 години правиме, сами ништо не направиме. Од тој аспект, добро да имаме таа бирократска контрола и на Брисел, камо среќа и сега на Вашингтон. Што повеќе да демнат, за да ги, ке потребам лош збор, да ги дресираат нашите политичари, политички да бидат одговорни, да. Кои ќе дојат на власт и кои ќе извршуваат јавни функции со јавни пари, да бидат одговорни на тие наши заеднички пари. Во таа смисла зборувам. Да. Добро, отпорот го чувствувате, Петар Арсовски, го очекувате од страна на македонската власт? Од структурите кои се корумпирани, секогаш ќе има отпор против чистење на корупцијата. Во интерес на вистината, мислам дека треба да споменеме некои олеснителни, некои отежителни околности, бидејќи прашањето беше што конкретно може да се направи. Некои од олеснителните околности кои не треба да не направат полабави по тоа прашање, едноставно да имаме вистински поглед кон сликата е дека ендемската корупција не е уникатно македонски проблем. Ние не сме смислиле топлата вода. Целиот Западен Балкан, па и некои од земјите во ЕУ како Бугарија и така натаму, Грција делумно, се уште се чистат од таа системска ендемска корупција. Не дека тоа треба да направи нас по-комотни по тоа прашање, меѓутоа во интерес на вистината треба да знаеме дека не е тоа уникатен наш проблем. Иако може би во овие земји кои не се интегрирани во Европската Унија, таа со текот на времето се зголемува, наместо да се намалува. Може би соке во право дека нас не е потребен некаков остар рез по прашање на корупцијата, како што направихме со легализацијата, кој изградил бесправно до сега изградил, од сега натакан, не може, не знам, не сме паметни по тоа прашање. Дали ветингот е решението? Добро, ајде, се извинам. Тоа е олеснителна околност, дека сепак нешто се движи во овој период, за разлика од предходните 12 години, не е дека не сме направили. Нешто, ние имаме, например, два генерални секретари на владата во притвор за коруптивни сделки. Имаше некој обид со СЈО кој монументално пропадна, што е во интерес на вистината. Во предходните 12 години немаше ниту еден случај против актуелен политичар за коруптивна сделка. Потоа Македонија е скокната 20 и нешто или 30 места на... Секојдневно слушаме за афери и скандали што се несува до корупцијата. Единствените Рашковски и Зекири не можат да бидат улеснителна околност. Секојдневно слушаме... Намерно го бирам терминот улеснителна околност, тоа не значи дека делото не е направено. Не, тоа се разбира дека не е доволно. Тука доаѓаме до она што реално може да се направи. Мислам дека треба да имаме предвид борбата против системската корупција, што значи? И што значи борбата против така наречен white collar crime? Ние имаме коруптивни сделки објавени во Соединетите Американски држави, и во Германија, и во Грција, и во Турција, за финансирање на политички, и во Франција за финансирање на политички партии и така натаму. Проблемот кај Македонија е што топ-даун, од озгора надоле, тоа метастазира во секои дневните функции на граѓаните. Државата е толку блокирана од системска корупција, што таа не застанува во кабинетите. Туку се проширува до шалтерите во кои вие не можете извод од матична книга да родени, например, да извадите, без да се повикате на врска. Основните функции на државата се застанати. Што може да се направи? Прво, може да се смени обсегот вертикално на државните службеници кои се менуваат од влада во влада. Ние во моментот имаме преголем продор вертикално во институциите на нешто што не е civil servant,
Значи се менуваат многу голем дел од институциите се менуваат со политички декрет. Мора да создадеме каста на државни службеници кои можат функциите на државата да ги испорачат без да зависат од промената на власт. Да се менуваат горните два ешалона, а не да се менуваат до вертикала до шофер. Тоа е првата работа. Што може да се трупаат партизирани се трупаат службеници. Знам, но знаете како, не е забрането да сте политички определен. Забрането е во рамки на својата служба да никој не велиза дека е тоа забрането. Да ја користите својата политичка определба за да блокирате функционирање на не за да се вработите за почеток, па потоа ќе одиме со блокирање. Така. Второ што може да се направи во смисла на демократизација на партитето, го зборуваме подолго време, тоа се отворени листи. Ние подолго време зборуваме за изборна реформа во која гласачите нема да можат само да гласаат за партија по редоследот која партијата го одредила, тоа се затворени листи, туку ќе можат да кажат кој пратеник во рамки на таа листа ќе влезе понапред или поназад на листата. Тоа ќе ги направи пратениците најмалку, помалку зависни од диктатот на председателот на партијата, а повеќе ќе мора да работат со своите конституенти. Партиите ќе внимаваат кого ќе стават на листи по кој редосвет. Така е, бидејќи доколку се воопшто свесни за квалитетот на собствените кадри. Да беа свесни, немавме да тонеме до во корупција, што да се направи. Ние имаме недостаток на политичка волја и имаме еден цинизам и апатија. Во општеството едноставно нема веќе енергија за промени. Може би тапкањето во место по процесот на пристапување до Европската унија го роди тој цинизам и таа апатија во која ние веќе и не веруваме дека какви промени се можат. Да. Но за витингот не ми одговоривте, но не знам дали едно од решенијата кое Бујар Османи го споменува. Знаете како? Како дел од политиката, програмата на ДУИ. За прв пат тоа го кажува. Има системи во кои ветингот, извини, да, има да, системи добро, во кои ветингот може да биде добро решение. Пет години тоа го промовираш. Има системи во кои ветингот може да биде добро решение. Не за судството, генерално, за сите политичари. Така, меѓутоа, ветингот во основа е крапеница. Тоа е лустрација, тоа не е пресек. Тоа е поправка на веќе постоен систем. Не знам дали сме ние во фаза во која можеме со фластери да го поправиме системот кој е суштински болен. Може би ни треба подлабок рез. Меѓутоа за тоа реално не знаеме, видите, не сме ни проверили до каде достига таа системска корупција. Добро. Многу работи. И држат, не е спорно, но генерално. Апсолутно не мислам дека ние како држава во последниве 4-5 години сме направиле било каков вишчекор во таа борба, ако еве на пример сме ги обвиниле Рашковски и Зекири, бидејќи тие се уште не се првостепено осудени, тие процеси допрва треба да одат. А најдобар доказ за тоа е доаѓањето на американските експерти. Тоа е најдобар доказ. Тоа покажува дека вие како држава не сте ја остварили својата елементарна функција. Допред неколку месеци довербата во правосудството беше 8%. Сега мислам дека 1%. Никој жив не верува повеќе во судот, а со тоа и во еден од столбовите на држава. 92% има недоверба. Тоа е посилно од колку 8% доверба. Значи, апсолутно. Е сега, Стим мајсторството всушност е да се така, потенцира 8%. Така, апсолутно. Огромниот процент од 92% граѓани кои не веруваат во правдата, која им беше ветена неколку години пред тоа, е најдобриот доказ дека ние како држава, како институција, како една од клучната форма на наше заедничко живење, не постои. Всушност не постои. Однесувањето на политичките партии, за која јас се согласувам дека е еден од корените за таа корупција, е сепак само еден од тој елемент, го забораваме и бизнисот, каде што таа спрега меѓу политиката и бизнисот всушност е најголемиот дел од корупцијата. Таму се одлеваат најголемиот дел од парите на граѓаните собрани во буџетот, а од таа сделка корист имаат и бизнисот и политичарот. Не се согласувам. Политиката ги има парите, бизнисот гледа да ги земе парите. Тоа е бизнисот си ги зима да би ги врати на политичарите.
Сега, ако мислите дека... Тоа е джаволски круг. Па, апсолутно. Зошто некој би му дал во таква ситуација на некого милиони, а ако не смета дека... За возраст не очекува. Апсолутно ќе добија. Тоа не е спорно. И однесувањето на дел од нашите политичари, а дури и на премиерско ниво, се најдобриот доказ за тоа. Изговор е само дека доаѓа да ја оправаат државата и да им обезбедат практично подобар живот на граѓаните. Првенствена цел на тие луѓе е личното обогатење. И тоа го покажува. За да може тоа се да функционира како антисистем, клучно е да нема политичка волја, а ја нема, за борбата против корупција, бидејќи треба да се борат против самите себе. Тие се извора. Против самите себе, па не се ни толку мутави да одат. Потаму и оценката со која се согласувам, дека оние што најдиректно се засегнати, тие ќе се обидат на секаков начин да ја разводнат цела ова приказна. Не сум баш убеден дека во ова американска акција ќе дојдеме баш до најголемите виновници за степенот на корупцијата и корупцијата. Ќе бидат амнестирани од страна американците? Знаете, во политиката... Зошто би биле? Има политичари на Балканот... Еве зошто би биле. Има политичари на Балканот кои траат 30 години. Во земји на Европска Унија против нив се воделе и истраги, има собирани докази, и така натаму, и така натаму. Веќе јавно се знае. Еве, да речеме директно, станува збор за Црна Гора. И тој човек ја имаше заштитата од така наречениот западен свет, предводен од Америка, да не се лажеме, а беше средство во борбата против еден автократ балкански. Па имено, тоа... Америка имала друга цел со него. Прво, откако заврши таа цел, ама тоа не им помогло... Сега ќе дојдат и кај него со папка, може би, ќе видиме. Но не знам дали ќе дојдат, небитно, сакам да кажам. Секогаш папката доаѓа. Тие на крајот секогаш доаѓаат со папката. Само зависи во тој момент какви се геостратегиите, интересите во тој момент во регионот. Јас лично не согласувам дека сите политичари се исти. И апсолутно не мислам дека сите политичари се корумпирани. Ако бидејќи знам, не мислиш ја зборува за политичките партии генерално, како okay. А тие што не се виновни, молчат за виновните. И во судството, и секаде. Тоа е проблемот и во администрација. И се соучесници всушност во тоа бидеја. Закон за свирки, че никој не донесе... Да, јавността веројатно е клучен елемент во таа борба. Се согласувам. За жал, нешто се согласувам. Но има луѓе кои кажувале и се бореле. Има. Јавно се бореле против лошите појави во начинот на кој некој управува со државата. Малку се, да. Малку се, но имало. Сакам да кажам, не се сите исти. И оттаму ја гледам шансата дека и во Македонија може би, ако не сега, ако не на наредните избори, сигурно ќе биде направен исчекор на тој план, а во следиве после тоа, јас мислам дека граѓаните ќе ја почувствуваат разликата. Не велам дека се ќе биде совршено, бидејќи да бидеме реални, тако нешто за толку кратко време и не е можно, но ќе биде од суштинска важност, од крусијална важност, намерата, не само намерата, дури и действувањето во тој правец, мораме да почнеме да ги градиме институциите. Дали тоа ќе биде преку ветинг во судството и во обвинителството? И во политиката, Бојер Османи најавува ветинг и во политиката. Тие веќе, мислам, пред две години го најавија тоа, па го забравија едно-две години. И сега, кога дојде американскиот тим, одеднаш... Генерален ремонт во општеството, односно не во општеството, туку на елитите. Ако памтам добро, Зоран Заев се залагаше за генерален реизбор на суди и мислам дека тогаш практично најде на една, ајде да наречем, блокада од западните пријатели, бидејќи тоа е преголема, прекрупна работа. Но не сум сигурен во овој момент дека, бидејќи сме така поделено општество, на црно и бело, и навистина не сум сигурен дека таков еден начин на регулирање на односите е добар. Навистина не сум сигурен. Бидејќи политичката партија А, да речеме Социјалдемократскиот сојуз и ДУИ, во овој момент сигурно ако права таков реизбор или оценување,
ќе го направат на начин нивните да бидат заштитени. Yes. За да утре, кога ќе дојде ВМРО да биде, да се случи, предпоставам, одвидите. Одиме со реклами и Зоран Иванов виднаш по тоа има збор. Можеме. Останете со нас. Продолжуваме со емисијата. Зоран Иванов, сакавте да реплицирате. Само не да реплицирам, само сакам да кажам дека оно околу контролата на партиите и на кадрите, тезата што од почеток ја развив. Примери во западни земји, кога нивни член некаде на некоја функција направи некој гаф, прва е партијата пред институциите да се го повлече членот, а после институциите да се го земат во свои раци. Тоа кај нас не се случува. Затоа ќе речам, првата формулација за корупција е партизацијата. Второто име на корупција е непотизмот, кронизмот, тендерите и така натаму. Тука е кругот. И тука треба да се насочат сите обштесени сили. И второ, да не заборавиме, сакав тука, кога веќе ме подсети за реплицирање, ако американците доаѓаат со папки, а не со детектори, значи со готови папки, и ако добро ги цитираме, тие рекоја за актуелни, но и за поранишни функционери. Да. Па да видиме. Добро. Питер Арцовски, имавте еднакво реплика или да... Да, коментари да по повеќе. Добро? Точки, едната, што мислам дека е многу важна, мислам дека како обштество малку премногу очекуваме сега од американската екипа, па од Европската унија и така натаму. А ние не можеме да избегаме од одговорноста дека ние како обштество мора да кажеме еднаш доста е. Так, и дека најголемиот дел од работата мора да ја завршиме ние. Бидејќи на крајот, американската администрација не може да потегне обвинение во Македонија. Може да ги стави корумпираните политичари на собствената црна листа. Ние како општество мора да најдеме сила, тие може да ни помогнат и се разбира процесот на преговори со Европската унија има вградено механизми во кои вие известни чаптери не можете да затворите додека не адресирате корупцијата во нив. Што сакате зборувате за смисла на политичка воја? Или што сакате за бугарското вето? Или што сакате зборувате за бугарското вето? Да, на крај ќе ви се испорача всушност корупцијата. Вие мора да го ремонтирате на цел... правото. Вие мора да го ремонтирате целото општество. Да. И вие може да врескате и да да клоцате колку сакате во тој процес, додека не го пречекорите тој прак, тоа нема да се случи. И последните пораки дури од самитот во Тирана, каде велат дека има нова енергија за проширувањето на Западен Балкан. Повторно се, има нова енергија за проширување на Западен Балкан, но немојте да очекувате дека ние заради тоа ќе ви прогледаме низ прсти. Но ако не би американците, немаше Македонија да биде членка на НАТО. Се согласувам. И без американците никој не може да стане членка. Втората работа. Душа, тоа е добра опаска. Прашање на цена е, која зоки е подготвен да ја плати. Мене да парадоксално може би ке звучи. Не ми пречи што има 92% недоверба во судството. Ние не можеме да се справиме со корупцијата ако не зборуваме за неа отворено. Ако граѓаните не се незадоволни од фактот дека има корупција. Мора да има, погледнете кои случаи судски најбрзо се решаваат. Тие кои имаат најголем притисок од јавноста. Например, случајот со ТОТ. Ете како може во разумно време да има пристап до правда кога има притисок. А не заради тоа што е хрватски државјанин. Не е важно. Петар Арсовски. Во ред. Меѓутоа, имаше многу поголем притисок од јавноста кога станува збор за бегството на Никола Груевски. Се согласувам. Но сакам да кажам, не ми пречи што граѓаните и општеството и ние кои овде разговараме сме незадоволни. Така и треба да биде. Ситуацијата е таква за да бидеме незадоволни. Би било лошо кога ние од оваквата ситуација во општеството би биле задоволни. Така што тоа се врзува со мојата претходна поента, не може некој од надвор со хеликоптер да ни спушти решение. И уште ако може да ни го заврши, ако може и ветингот да ни го завршат, ако може и така натаму и така. Има некој само да работат, молам, памти го зборот. Да не заборавиме, ние имаме потпишан договор Македонија со Соединетите држави, стратешки, вакви, онакви, и мал милиони протоколи некои. И ова, кога ти велиш со право, дека не можат тие да бидат обвинители, суди и така натаму, но во нивните настојувања, нивните ставови тези,
Ајде да видам која храброст ќе имаат нашите политичари, сите и од власт и од опозиција, речат не, ние ќе штитиме корупцијата практично, ако не постапат, како што треба да постапат. Па да видиме дали тој судски совет или обвинителски совет ќе држи такви обвинители кои предметот ќе очува во фиока, кога американецот му цирка во фиока тако веќе отвори. Американците не може вечно да циркаат во фиока. Веројатно ќе се свртат барем да земат една чаша вода или кафе. Што ќе се случува во тој момент е прашањето и тоа се погледаме веќе две децени. Вака само да потсетам, го прекинав предрак, се извинувам, само што не постојано врз вас. Да не заборавиме пред две години новиот американски претседател на првата година од мандатот прати порака овде за Западен Балкан и посебно и за Македонија. Па го испомне и Нанковниот и Преспанскиот и Црн лист и така натаму. Значи, не е тоа случајно, тој процес се влече веќе 2-3 години и се подготвуваат американци да го ова имплементират. Јас сум може би преоптимист. Кој имаше најави црна листа на суди. Се сеќавате на тоа, на тој период? И премногу. Ние, ова новата Анджела, амбасадорка, Ангела, е може би новиот Бајден. Бајден е пикна во НАТО, ајде да видиме, Ангела ќе помогне да не турне во Европска унија, каде што контрола ни треба нас. Генерално на сите институции во таа смисла. Генерално сум против кам шикарот на Зоран Заев, за кој ти упорно се залагаш. И не мислам дека ни еден кам шикар на светот ќе ја заврши. Извини, не мислам дека ниту еден кам шикар на светот ќе ја заврши работава која ние ќе заврши. 30 години чекаме ние да заврши. И 50. Демократијата и овој систем на вредности кој го пропагира Европската унија, иако да, многу пати... Ја те разбирам, ти си за англиската треба да чекаме 100 години, но има сега... Не, работава е 200 години, али ние можеме да го завршиме процесот за 100. И, тоа е целата филозофија. Има нови хемикалии што може да го забрза. Не може, до толку не може. 100 години ти треба. Ке видиме, да. Па, извини, добро се, освен... Еве, му го земавме зборот на... Независно дали ќе се согласиме со тезата дека е поразително за нашето општество и што е потребно да дојде тимот со Соединетите Американски држави да ни констатира дека има корупција. И веднаш после тоа во рок од 24 сата и ние да се освестиме дека има корупција. Еве да се согласиме дека е тоа поразително за нашето општество. Ми се освестиле, тие ги повикале. Ги повикале, апсолутно. Вие не ги слушате пораките на македонските министри. Јас ги слушам пораките, констатирам тоа што мене ми личи дека е. Ни Бујар, ни Ковачевски, ни Спасовски, ниту еден од нив зборот корупција и криминал го нема изговорено Бог знае колку време до вчера. Нека е тоа така. Ама не, нека е тоа е така. Еве да се согласиме дека е поразителна таа ситуација. Не мислам дека е срамота или дека е приказ за нашата слабост или дека е некако непристојно ние да прифатиме помош од меѓународната заедница со справување на корупција. Нас ни е потребна целата помош која може да ни ја даде било кој. Значи, неопходна и алармантна е така, ситуацијата единствено ни треба помош и ништо повеќе од тоа. Така е, но истовремено треба да бидеме свесни дека помошта од меѓународната заедница, дали се одразува ни стратешкото партнерство со Соединетите Американски држави, ни филтрите кои постојат по процесот на преговори, нема да функционира додека не се смени главната варијабла, а тоа сме ние и нашиот мајндсет. Во ниту еден момент, ниту Соединетите Американски држави, ниту Европската унија рекла, овој период ви гледаме низ прсти. Тој притисок за владење на право и за спречување на корупција постоел секогаш. Дали сме имале напредок или не зависело од нашата политичка волја? Тие биле константа во целиот процес. Има нешто што се вика дресура. Се согласувам. Сакам и таму да каде што не функционира да еволуција, може би е добра и револуција, нели? И не сме ние толку, значи, механизмите за некаква системска интервенција не се толку драматични кај нас. Релативно се гледаат оските каде треба да се интервенира веднаш. Првиот се јавните набавки. Независен и силен систем на јавни набавки. Вториот е засилена улога на Државната комисија за спречување на корупција со истражителни... Може би од сите тендери треба директен пренос, со интернетов е лесно да се прави, па да видиме. И трето, може би некаков паритет во обвинителството за организиран криминал. Зошто е срамота? По дефиниција, кога ќе дојде една власт, еден од обвинителите главни во обвинителството за организиран криминал да го предлага опозицијата. Имаше такви идеи обвинителот да биде од опозиција. Сакам да кажам, столовите каде зенитот низ призмите низ кои поминува 90% од корупцијата за која зборуваме се релативно едноставни вакаат катедра.
Недостатокот е политичката воја и недостатокот е истрајноста да се спроведат тие реформи. Партиското вработување и партискиот избор ги стесни всушност можностите на оваа држава. И во судството, и во медиумската сфера, знаете и сами, и секаде всушност. Може би подобро фелата, професионалците да избираат собствен кадар од собствените редови. Судскиот совет, советот на обвинители, зошто да не? Арсовски. А не опозицијата, наместо власта и опозицијата. Може би, тоа е формулата. Јас ќе ви кажам еден пример. Абази? Како? Од обвинителите. Како? И веднаш после тоа, Соединените Американски држави изјави дека е многу чуден тој избор. Добро. А не е гаранција дека... Но тие обвинители од кого се избрани? Не, оке, може би треба обвинител да се избира на директни избори. Не знам, во Америка, во Соединените Американски држави е така. А сакам да кажам, но треба да сте запознаени со нивната работа. Така е. И како рече човеков, ја немам програма, ама телефонски им се јавував на колегите. И таков човек избирате за прв човек на организиран криминал. Мислам, веќе, суштински е проблемот. Ние станавме ефенди општество. Клиентелизмот, незнаењето, корупцијата, моќта, непотизмот се начин на кој функционира секој дневно секој граѓанин на оваа држава. Добро, зошто не понесе никој одговорност за уништенко, добивањето на македонското државјанство? Зошто не понесе никој одговорност кога Виктор Димовски имаше сослушување, хиеринг, нели, во македонското собрание и дел од неговиот говор протече на YouTube. Беше сниман тајно. И за тоа никој не сноси одговорност. Извини што те прекинувам. Каде ја суди, каде ја тужи, кај нас е, тој е системот. Да, значи, македонските власти, да довршам. Македонските власти постојано велат дека не може тие да ја понесат одговорноста за корупцијата и всушност дека не функционира обвинителството е проблем. Тука го перуваат прстот. А не во политиката. Тоа е, во високата избор, политика. Оправданието е нефункционирање на обвинителството. И правосудниот систем. А всушност тие го контролираат тоа обвинителство. Тие се директните контролори на обвинителството. Па, јавна тајна е луѓе дека имате ценовник на пресуди. Да се договарате и со обвинител и со судија. Па, тоа е јавна тајна. Никој во оваа држава не понесе одговорност. Знаете зошто? Затоа што премиерот Ковачевски нема апсолутно грам сила политичка. Нити па има доблест, очигледно. И ту пак дозволи сеја, молим те. Од уста него излади премиерот, па премиерот... Тебе да не ти е жал, да не ти е братчет. Не, не ми ја. Дозволи. Но тој премиер дошол на темелите на твојот премиер. Дозволи. Па ако не, на мојот дело на твојот премиер. Не преме анализа на премиер. Ама дозволи сеја. Дозволи се. Што ти е проблемот? Правиш партиска пропаганда. А која партиска пропаганда, човек? Преме анализа, нели? Што би направил премиер на западна држава која ти се повикуваш, кога првиот човек на таа агенција, Димовски, кажува тоа што го кажува во случајот Онишченко? Што би направил? Институции си има. На кој институции? Што би направил премиерот? Те прашувам. Не институции. Ништо не може. Значи на запад премиерот ништо не може, си работат институции. Па тој премиер му дал државјанство на Онишченко. Тој премиер. Значи, премиерот работи врз основа на некој акт што некој му и така да е, така е, е така е. И бидејќи испаднат дека тој човек не смел да добие американско македонско државјанство, тој не повикува никога на одговорност. Клучот е во одговорноста. Значи, јас така ги персонифицирам, ја не можам да ти зборам сега. Тој ќе понесе одговорност. Па да видиме, веројатно сега распретот ќе биде и со одговорност и за тоа. Ама сега ти стана поголем американец од американците. И ти, денес кај гледам по телевизија, сите, одеднаш се такви борци против корупција, 5 години ве немат збор да кажете. За лошите аномалии на владењето на социјалдемократскиот сојуз и дуи. Тоа ти го кажувам. Не си не следел, веројатно тоа е. Сигурно. А особено тебе не си те следел. Не може човек од фрижидерот што малку ќе не искочиш. Не е проблемот во тоа. Но проблемот е однесувањето. Се извинувам и за гледачите. Пред малку, пред 10 минути, спомна дека јас сум бил информиран, сум бил од каде ти се, што сум јас у оваа држава, освен што сум проследувач преку посредници, преку медиуми, преку штампи, преку изјави на тоа што случува. Предпоставам и ти си од на така. Што сакаш да ми кажеш? До крај кажи го твојот одговор, ако веќе така разговараме. Од каде знам? До крај кажи го и твојот одговор. Јас од каде знам? Како кажа?
Како кажа? Кажи го одговорот на моето прашање, нека се информира. На моето прашање. Да, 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 нека кој му помогнал? Па јас цело време овде ја критикувам власта, бидејќи власта по дефиниција се забележува. Па владата на Гроев. Кога ќе кажеме дека е корумпирана држава, корумпирана е. Кој е одговорен, власта е одговорна. Може ли да поставам прашање, доволно беше дебатата да... Одговорността е работата што фали во оваа држава, Ива. Тоа е клучниот збор. Зошто Ковачевски Зоран Иванов? Нема, ти беше во политика и пратеник и знаеш кој е тоа тоа одговорност. Затоа ти кажувам, бидејќи знам нешто што ти не знаеш. Носиш и одговорност. Зошто Ковачевски Зоран Иванов? Зоран Иванов. Се извинувам. Може ли да ми го слушнате прашањето, колега? Зошто Ковачевски вели на изјавата на американската амбасадорка Агелев за корупцијата дека граѓаните треба да всушност да пријавуваат корупција, кога таа говори. Знае ли Ковачевски за извештаите за злоупотребите на државниот ревизор, на Центарот за граѓански комуникации на Сабина Факич и Герман Филков? Сто децении, всушност, работат овие институции и организации за кои говорам. Што може тука граѓаните да пријавуваат? И од Антикорупцијската комисија да не заборавиме нивните извештаи. Ние, нашава држава, направивме монструм во кој системот, направивме систем монструм во кој штити поединци, а не штити нас граѓаните, него штити општеството и не штити државата. И тоа треба да се демонтира. Дали тоа ќе го направи Ковачевски, дали тимот на Ковачевски, дали по нови избори некој друг ќе го направи, некој трет, некој нови политички сили, не знам. Но знам дека ситуацијава е неиздржлива и затоа американците заради нашите договори што ги имаме со нив и како членка на НАТО и како членка апликант на Европската Унија, нас ни треба и поддршка и помош од тие западни демократии. Добро рече американката, финансиравме толку време, вие нула. Дојдоа сега да си наплатат нешто. Камо среќа да наплатат. Јас некој ќе вели, Бишевац вика, ние сами можеме 100 години, ако сме подготвени за уште 100 години, окей, да се корумпираме до крај. Јас реков пред малку, пак ќе речам, таму каде што не функционира еволуцијата, јас сум застапник за револуција. Не ветинг, со нош, ако треба за 24 сата, утре кога ќе се разбудиме, што се вели, да имаме ново судство, нови суди, нови лици со дигнитет. Ајде да видиме, дали е тоа можно? Знам дека не е можно, но некоја забрзана еволуција и во тој сегмент треба да се направи во сите сегменти. Ке има утре избори или задутре, се едно. Еве ние граѓаните ќе излеземе да ја видиме понудата, пак ќе избереме власт. Јас се плашам дека и новата власт, без странска помош, без странски камшик, без малку дресура политичка, Исто ќе биде корумпирана држава, бидејќи тоа ни се како циклус ни се повторува. Е, сега некој се исплаши, тука е во право Бишевац, сега сите нели се борат против корупција, до сега молчеа, нели? Јас сум молчал, вика. Сеедно, не сум во никаква позиција да бидам корумпиран или некој да ме корумпира, може затоа. Ја помалку. Затоа молчам, може, ја нели? Ја помалку. Сум бил во позиција, па не сум бил корумпиран. Сеедно, сакам да кажам дека за овие 20 години, 30, 40, колку сум работел, меѓу другото и во државни институции, нека дојде некој, нека се јави, дали Зоран Иванов, Зоран што Иванов, корумпира, нели? Ти честитам на храброста, значи, во овие неколку реченици, да ја кажеш суштинската вистина, иако не спомна ниту еден. Прв пат од тебе слушам такви зборови за начинот на кој Социјалдемократскиот сојуз и ДУИ ја водат државата овие 5 години. Значи, и тука ти честитам. И тука завршам мојата дискусија. Добро, Борет, мислам дека дебатиравте честно. Над 60... Мојата прва реченица во Ивановски беше тоа, дека сме корумпирана држава. Над 60 ревизорски извешта и последните 5 години седат во фиоките на истражните органи. Нито еден од 20 иницијативи на Антикорупцијската комисија за кривичен прогон не завршиле на суд. Петар Арсовски. Зборувавме малку за... И на крај сме. За ДКСК. Да, уште имаме уште дека, много малко време. Мислам дека ДКСК треба се засили и во своите ингеренции, и во своите капацитети за истражни действа. Како и системот за јавни набавки ги спомна Центарот за граѓански комуникации, но и да се одвојат вистински, бидејќи зборевме за изборите, не е проблемот кој ќе го бира. Проблемот е начинот на кој се бираат обвинителите. Вие може да се договорите дека обвинителите ќе го бираат обвинителот. Повторно, ако се меша политиката, односно клиентелизмот, не сте завршили работа. Во интерес на вистината. Точно е дека властите се менуваат, но навиките останаа. Но во моментот немаме никаква индиција дека кога би се сменила повторно власта, ситуацијата би била подобра. Напротив, ако судиме по претходното владење на сегашната опозиција и начинот на кој сегашната опозиција ги повторува вредностите на
нивните предходници, немаме никаква индиција дека тоа би се, дека тоа би се подобрило, може би сме затоа во апатија и во цинизам. Добро, и врските со Груевски, од страна Мицковски, Груевски и Орбан продолжуваат. Неуспешното процесирање на иницијативите е сериозен проблем, но истовремено ова што го спомнавте за Ковачевски, морам да ви кажам од нашите анкети, ни прашуваме најчесто кој сметате дека најголемиот проблем во државата. Секогаш е прва економијата и секогаш е втора корупцијата во последните 5-6 анкети. Со, например, 90% од граѓаните сметат дека најголемиот проблем во Македонија е корупција. Заради финансиската немоч, нивна собствена. Но, тие кои рекле дека најголем проблем во државата е корупцијата, ги прашуваме следно прашање, дали вие лично сте имале допир со тоа некој да ви пове. Само 10% велат дека имале лично допир. Што значи? Да? Што значи? Или навистина немале, или се плашат да кажат. Или... А од тие кои рекле дека лично имале допир со корупција, ги прашуваме, дали пријавивте? Помалку од 1% пријавили. Значи, не е дека нема тежина тезата, дека ние мора и менталитетот да го смениме. Односно, да се бориме со корупцијата, знаете како, ако 90% од луѓето ја велат, полесно му е на докторот да му однесам виски, него да го пријавам за корупција. Но виски не станува збор. Или да му однесам пари, да речеме. Да. Полесно ми е тоа одошто да го пријавам. Но американскиот тим не доаѓа за виски. Не доаѓа за виски. И истовремено. Високата корупција е во прашање, претпоставувам, се извинувам што ве прекинувам, продолжете Арсен. И за високата корупција. Сите овие партии кои велат дека се за бетинг, генерален реизбор, дека се против, за борба против корупција. И велат при тоа, ама ние немаме што да правиме, не може да се направи генерален реизбор. Апсолутно не е точно. Нито една партија не видов да поднесе референдумска иницијатива за генерален реизбор на суди, која би го надминала собранието, за која сите ние би гласале, за која општеството може да се мобилизира. Тоа е точно. Ете, на референдум кога би донеле одлука дека мора да има правиме генерален реизбор, за унезадување на државата, а не за унапредување. А не да се бориме да гласуваме Солун. Така. Интересно, ја заборавивме Бугарија. Ова идеја е стара. Интересно, ја заборавивме Бугарија като тема. Денеска, да. И вчера тоа е веќе нешто што не постои. Стана јасно дека... Бугарија си доби понос поради корупцијата и за Шенгенова, и утре и за еврозоната ќе добие понос. И што има Зоран Иванов тоа? Е, па немаме ништо. Е, па добро. Таму... Суштината е друга, дозволи. Таму и ќотек удараат во Европа, не е само мазење и галење. Апсолутно. Дека актуелната владеачка гарнитура, јас секогаш ќе зборувам и зборувам за актуелната владеачка гарнитура како најодговорна за состојбите во државата, за начинот на кој ги решава или не ги решава. Ја таму имам, го имам тој пристав. Да, и опозицијата има, треба да има адекватна улога во државата. Апсолутно, тука не е спорно. Но суштината не е како се однесува опозицијата, туку што прави власта. Опозицијата би требало да ја требало да ги помага, но и да нуди решенија. Така е, да биде конструктивна во подршка на се она што е добро за државата и за незините граѓани. Тоа е апсолутно. Не мислам, Педја, дека е аргумент ги видовме во МРО со времето на Груевски и дека не покажаа ништо, дека ќе бидат поинати. Не е тоа аргумент, ако сакаш да ја оправдаш катастрофата во која се наоѓаме. И преска кажав, и сега ќе ви повторам, не се сите политичани исти. Не се, едноставно не се. Тоа, во која смисла што суштината, не ќе ме да ја прифатиме, дека рибата секогаш смрди од главата, и дека некој која имаше и подршката на Западот, но уште пострашно, некој што ја уби надежта кај граѓаните на оваа држава, тоа е Зоран Заев. Повторно ќе го повторам. Зоран Заев со начинот... Ако смеам, колега. Смееш, ќе ми дозволиш да завршам. Со ова персонифицирање без докази, вака паушално, ово е вина. А се, а вакви одбрани со еве тепенди политика, окей, разбрав. Окей, дозволи. Дозволи ми да завршам. Во НАТО те турна човекот. Абе, те турна, еве, и ваму ке те турне. У корупција. Суштината е друго. Ја убија надежта на овие граѓани дека може не, поинат во багажник пат. Добро, ајде нека реплицира. Е, тоа е целата работа. Извини, кога зборувам за опозицијата, не ја споредувам сегашната опозицијата со ерата на Груевски. Повеќе зборувам за тоа дека кога ќе имате такви инциденти како на пример
скарувањето на ВМРО ДПМН и Данела Арсовска за по тоа што го виде јавноста за тендер за пречистителна станица. А не ми е коментарот дека ВМРО ДПМН е добра или лоша, тоа не е моја работа. Него кога ќе се случат такви инциденти, опозицијата станува импотентна да го направи притисокот неопходен кон власта за против корупција. Станува импотентна во такви, после такви инциденти станува импотентна да ја заврши својата улога во општеството. Улогата на опозицијата во општеството е да, како и критичката јавност, да ја притисне власта против корупција, да ги најде коруптивните сделки, да ги објави јавно, да ги лиферува до медиумите, да направи притисок до Државната изборна комисија. Тоа однесување во моментот и тоа во еден поширок контекст, ти кажувам дека таквото однесување медија станато системско, раѓа кај граѓаните апатија, цинизам и дефетизам. И дека тоа е главната причина зошто ние не пријавуваме, например, кога има корупција. Јас мислам дека не е тоа веројатно главната причина, друга е по мене, друга е приказната, која веќе го спомна однесување. Само да кажам, не беше директна споредба или некаков памфлет. И треба да се прави таа дистинција, затоа и реагирав. Што се однесува до судирот со господијата Арсовска, јас мислам дека е многу лош. Ако мислите дека целата работа се сведува на тоа кој треба да ја прави таа станица, причистителна. Европската банка потврди дека директорот тогашен бил во право и дека процедурата апсолутно испочитувана. Нешто друго е во прашање, не е ни важно. Сега не е тема на разговор. Сакам да кажам дека мораме да го смениме. Чекај, но тоа корупција ли е? Тоа е. Тој судир таму за околу станицата. Мотивот е коруптивен ли? Не знам. Европската банка вика дека таа процедура е испочитувана. Зборуваме за судирот. А за судирот, за судирот. Европската банка застана на страна на директорот. Имено, има ли обид на корупција на страна на градоначалникот? Не знам, зашто градоначалникот не пријавила. Веројатно треба да има институции кои ќе направат некаква истрага. Ние за тоа збориме. Затоа, суштината на нашата борба мора да биде да го смениме однесувањето од Евет Ефенди. Да. Во е кога во една политичка партија ќе има такви внатрешни судири за коруптивни индикации макар и деформации внатре од нивните кадри, е тогаш ќе се демократизираат партиите и тогаш ќе бидеме ние по-демократско општество, по-одговорни институции, но здравје до тогаш. Значи, можеш ти и без навивање. Ова е одлично, се согласувам со тебе. Без навивање. Ја реков само неа приватизирај политички емисијава за да може да правиме анализа. А зашто е приватизиран политички? На крај сме. А затоа што не проспоре, например, за опозицијата. Еве, ја отворив по темата. А сега барам за опозицијата. Со задоволство, јас сум значи, опозиција. Значи, незината не може добро го употреби терминот импотенција. Значи, тоа е тоа. Дај да бидеме принципилни во таа смисла зборува. Искрено да ти кажа, но, мислам дека тоа, анкети... Ти беше патеник кога се поставија темелите, не си ти во тој филм, во времето на Груевски на корупцијата, на партизацијата. Значи, на крај сме на емисијата. Можете да го... Еден од борците, еден. Да ја продолжите дебатата... Не се руши така... Зоран Иванов, Сафек Бишева, Питар Арцовски. И благодарам што бевте гости, благодарам што не гледавте. Дебатата може да продолжи и подоцна. Пријатно.